Почитувани гледачи, гледате една шаховска партија на Слободен печат. Оваа година е многу значајна за шахот, за светскиот шах, бидејќи се одбележуваат во 2024 година, се одбележуваат 100 години од постоењето на Светската шаховска федерација. Навистина ми е задоволство и што нашиот медиум ќе има можност и прилика да ви каже како Македонија се приклучува кон ова славење, на кој начин, на еден голем спектакуларен начин најавуваат еден настан кој што ќе се случува викендов. Ќе ги поздравам моите гости за денеска, се надавам дека нема да ги деконцентрирам бидејќи се големи во работата кога се работи за шахот. Ќе посакам добро дојде во Слободен печат на професорот Урца Данчевски, интернационален мајстор, лиценциран фиде тренер и наставник по шах во основното училиште Јахја Кемал. И тука ни е ученикот ова училиште, 15 годишниот Андреј Калин, тој има 15 години, се надпреварува до 16 годишна возраст и што е најважно е трикратен шампион во Македонија кога се работи за шахот. Честитам за тоа. Ви благодарам што сте заедно во нашето друштво, благодарам што ми донесовте и ни го разубававте студиото. Започнуваме со славење 100 години, веќе е започнато славењето 100 години од Светската шаховска федерација. Уште во февруари месец во Њу Делхи, лулката на шахот, започна со штафетата и факелот, кој што се пренесува. На кој начин во Македонија ќе се слави овој јубилеј? Прво благодарам за поканата. Мене ми е чест и задоволство да сум денеска тука и да зборуваме за еден убав настан, што следи ова кон крајот на викендот во нашата земја. Значи, ова година славиме 100 години од формирањето на Светската шаховска организација ФИДЕ, каде што 1924 година во Париз беше формирана и ова година, 2024 година, славиме 100 годишнина од постоење на организирано играње шах во светот. Спомнавте дека се тоа започна во Њу Делхи, колевката на шахот, каде што поголем број шахисти во светот сметат дека шахот потекнува од Индија и се проширил во целиот свет. На тој начин таа една символика, значи тргнува прославата од Њу Делхи, така да се очекува во септември е редовната шаховска олимпијада која што се ќе се игра во Унгарија, да се донесе факелот и на тој начин символично да се заокржи патот на шахот. Шаховската федерација на Македонија како дел од Светската шаховска организација ФИДЕ се приклучи кон организирање на оваа 100 годишнина, така да во сабота во градскиот парк на познатата школка ќе се организира настан. 100 деца за 100 наши деца ќе бидат така синоним на 100 години, символично на 100 години од шаховската постоењето на шахот во светот, ќе играат симултанка со сите љубители на шахот во Република Македонија. Значи може да дојдат секој влюбеник на шахот, може да присуствува, нема потреба од никакво пријавување, доволно е само да дојдат на настанот. Тој ќе биде од сабота од 12 часот до 15 часот во школка, каде што ќе поставиме 100 маси. 100 деца од 8 до 18 години, меѓу кои и Андреј Калин, ќе играат симултанка со сите љубители на шахот кои што ќе дојдат во тој момент на таа прослава. 100 маси, 100 деца и 100 табли ќе бидат поставени симболично одбележувајќи го овој настан. Какви се вашите очекувања? Има ли интерес за шахот? Мислите ли дека ќе биде ова масовно славење во центарот на градот? Очекуваме голем број на љубители на шахот. Шахот во последно време, особено кај децата, е доста популарен. Шаховската федерација на Македонија стартуваше проектот Шах во училиштата во 2022 година. Го презентиравме во вашата телевизија на самиот почеток, како се сеќавате. Така да во 50 училишта веќе шахот е влезен како изборен предмет. Очекувам сите дечиња кои што дошле во контакт со шахот, кои што се заљубиле во оваа игра, да дојдат во сабота, да одиграат една симултанка. Само уште едно да нагласам дека освен со нашите парваци на Македонија од 8 до 18 години, ќе дојдат реномирани гости. Тоа ми беше следното прашање. Се извинувам што ви го земам прашањето. Значи гости на настанот ќе видат Найджел Шорт, постарата шаховска генерација, е добар познат шахист кој што играше меч за светски првак со Каспаров. Каспаров успеа да победи. Тоа е шаховско име, познато во целиот свет. Тука е Антонета Стефанова, светска првакиња, нашата комшивка од Бугарија, исто така еден магнат, магнет за шахот, исто така го развива женскиот шах,
и во комисијата за тренери во ЕКУ, Европската федерација за шах. Потоа тука ќе биде нашиот долгодишен репрезентативец Владимир Георгиев, еден од нашите најдобри шахисти. Кога игравме шах во моје време, имаше околу 2600 рейтинг, моментално живее и работи во Соединетите Американски држави. Тука ќе биде Петер Нанудов, многу познат тренер, тренер на бугарската женска репрезентација, која што е се шампионки на Европа минатата година. А познат е затоа што тренира голем број на млади наши надежни шахисти од Македонија. Секако тука ќе бидат членовите на Шаховската федерација, кои што се тоа го организираат и би сакал на голема благодарност до Унибанка, кој што е покровител на целата ова активност и овој настан, и очекувам навистина голем број на луѓе, илјадници луѓе да дојдат во градскиот парк и да го прославиме денот на шахот. На крајот на денот и да не знаеме да играме шах, да дојдеме да се забавуваме, ќе има и музика, ќе биде навистина една убава голема шаховска забава. Така, Андреј, претпоставувам дека ќе бидеш таму и ти, ќе бидам таму со моите другари и ти, ќе играме шах, ќе забуваме. Мислам ќе биде интересно. Како се спрема, мислам дека се убаво спремено и едва чекам за сабота. Едва чекаш саботата да дојде. Андреј, како започнува твојата приказна со шахот? Од кога почнуваш да играш шах? Па шах почнува од една 5 годишна возраст, од дедом играхме во село. Ништо сериозно, онака. Ја прво го гледав како игра шах и баба ми ичникеше јас да играм шах. Секогаш кога доаѓав, дедо ми кој играше шах со комшиите, баба ми цело време го караше и му викаше да скрие шахот. Не знам зошто, ајде. И после некое време ја почнав да го гледам како игра шах, игравме заедно. И дедо во училиште да ја кемал и таму како предмет ни е шахот. Од прво до пето имаме еден час неделно шах, а потоа се бираме ги у шах и игрорна. Али ја шах избрав. И така, така со моите другари и со ученици играме шах и така да е мојата љубов за шах. Вели што со учениците, значи децата, учениците во ово училиште играат сите шах. Да. Имаш многу противници, предпоставувам. Па сега не, ама на почетокот имаше. Но си трикратен шампион, како се станува? Како успеваш да три пати да ја земеш титулата? Како се станува трикратен шампион, Андреј? Само треба да работиш, да се концентрираш, не е тешко. Што чувствуваш кога играш шах? Што размислуваш? Размислувам на партијата, не размислувам многу на други работи да играм партија шах. Од после, да, ја анализирам партијата, може имало некои смешни, интересни моменти, да. Играш од 5 години шах, тоа се 10 години вкупно од твојот живот. Согледно тоа што имаш 15 години, колку шахот ти помага во училиштето и ете во животот воопшто? Чувствуваш ли дека имаш некакви придобивки од шахот? Па, да, секако мислам шахот на било кое дете и возрашен човек би му помогнал. Шахот развива нов начин на мислење и ти кога играш шах, ти дури подсвесно мислиш за позицијата, така и во животот. Тоа дури кога правиш некои одлуки ти подсвесно размислуваш за нив. Така јас мислам дека шахот не само за децата, дури и за возрастните, за било кој човек е добро. Кој ти бил најтешкиот противник? Најтешкиот противник, мислам, интермајсторот Панчевски Филип. А која игра ти била најинтересна? Не знам, многу партии има, ама би рекол, не знам, стварно не знам кој ми е најинтересна. Сите се интересни на свој начин, предпоставувам, затоа што е креативно и не можеш да знаеш што ќе излезе. Како знаеш кој потек треба да го направиш? Па мислам и... Интуиција или? Па има интуиција, али исто така треба да погледаш потези кандидати, да видиш за противникот, кој има потези да ти изигра на тоа и... На крај треба да мрднеш потеза, ти имаш време, не можеш да мислиш... Сега. Професоре, има ли интерес меѓу женските кај шахот? Има ли жени, девојчиња, кои што сакаат да играат шах? Збројот на девојчињата што почнуваат да играат шах, драстично се зголемува. Во минатото во македонскиот шах, многу мал број на девојчиња, на жени игра во оваа игра. Така да после пандемијата... И после Queen's Gambit. Queen's Gambit како еден од факторите, точно така. Но, најважен фактор би го истакнал шах во училиштата,
каде што рамноправно се изучува шахот без разлика на дали сте машко или женско. Така. И логично е дека во ова игра машкиот и женскиот ум се рамноправни. Значи, само заради некои историски предрасуди, дека ова е воена игра, дека машките доминираат, така треба да биде, само заради тоа имаме мал број на девојчиња и послаб резултат на жените во оваа област. Но со текот на времето, ја мислам дека тоа ќе се изедначи и ќе дојдеме до каде што треба да припаѓа шахот, да биде рамноправно застапени и жените во шахот. Бројот нагло се зголемува. Во тој контекст само сакам да кажам дека во минатото, реков, на една рака прсти се броја девојчињата, сега имаме шаховски лиги до 8 до 10 годинки, каде што 50 на девојчиња веќе се надпреваруваат, така да и ќе одиме се подобро и подобро. Да, и верувам дека тоа што и вие сте еден двигател во тоа што шахот се воведе во нашето образование последниве години, помага и кај децата да се развива таа љубов кон шахот. Колку пати си имал можност да имаш жена противник, женско противник од другата страна? Па, сумнивам можности, поготово на опен турнири, таму играат било која возраст, било кој пол, таму сите играат мешано. И... Чувствуваш ли разлика? Не, мислам, не, ова не е нешто како фудбал или кошарка, така? Некој физички спорт. Тука сите, мислам дека играат на рамноправно поле и нема разлика меѓу машко и женско, дека на крај сите го имам истиот мозок. Да. И така треба да биде и самото размислување. Дека женскиот и машкиот мозок се на еднакво ниво и не треба да има никакво привилегии, ниту никаква дискриминација. Тоа е ниту предрасуди, така. Ниту предрасуди, токму така. Да. Се согласувам дека е тоа така и важно е да шакот да се игра од најрана возраст. Вие многу пати тоа сте го споменале и сте го кажале. Ете, слушнавме како Андреј го доживува тоа. Вие како професор, што би одговориле на прашањето зошто треба од најрана возраст секој еден да игра шах? Шахот се покажа како алатка, особено кај дечињата, кој што придонесува за целокупниот когнитивен развој кај секој дете. Концентрацијата, меморијата, креативниот начин на размислување, носење на одлуки во вистинско време, под притисок на време, носење на одлуки полежерно, кога немате притисок на време. Наставно, шахот е една алатка кој што, ако ја научите, сигурно полесно ќе ги решавате проблемите што ќе ви се следат во текот на животот. Да, тие што ќе ви се сервираат било какви од било каква област и како рековме пред да се вклучиме во програма дека со шахот можеме да се релаксираме доколку знаеме да играме шах. Ако некој не изнервира? Да, играме две партии на брзина, готово, завршува нервозата. Некој за тоа имаат боксерска вреќа, ние го имаме шахот. Одлично. Професоре, веќе во последни мигови сте околу подготовката и организацијата на големиот настан кој што ќе се случува во сабота, како што споменавме. Колку време постои Македонската шаховска федерација? Македонската шаховска федерација е формирана 1948 година. Прв председател на Шаховскиот тогашен сојуз на Македонија, Блаже Коневски. Не знам, може би малку знаат нашите гледачи, дека Блаже Коневски е шахиста и е основоположник на шахот во Македонија. Да. Каква е замислата? Еве, зашто ова прв пат се случува 100 години постоење на Светска шаховска федерација? Тоа е сигурно и некоја одговорност за сите вие шахисти кои што сте долго години. Како се чувствувате вие лично сега пред сабота? Пред се е огромно задоволство. Отколку одговорност. Јас чувствувам дека припаѓам на една фела кој што има толкава долгогодишна традиција. Јас сум дел кој што ја пренесувам таа традиција на идните генерации и пред се чувствувам големо задоволство, а секако дека и одговорност, тоа да го направам најдобро што можам. Да, и е одговорна самата бројка од 100 години постоење, така, сигурно така представува како замислувате да се развива, како посакувате, не како замислувате да се развива шахот во иднина овде? Шахот добива се повеќе и повеќе на популярност, особено кај нашите помлади категории на играчи. Бројот на децата кои што учествуваат на младинските првенства на Македонија е трикратно зголемен. Ова прилика, и тоа ќе го спомнеме и на самата прослава, ги повикувам сите шахисти во Република Македонија да се вклучат во проектот Шак во училиштета, да се насочиме кон нашите училишта, особено тие училишта што се близко до нашите шахисти, да им помогнеме на наставничките, каде што голем број од нив на вистина сака да го имплементираат овој проект, да тоа стартува и
верувате ми, за неколку години шахот може да стане национален спорт во Македонија. Одлично. А дали кај по возрастите, вие, бидејќи сега треба наставниците да ги учите, да ги обучувате, потешко ли е на еден повозрастен човек да научи да игра шах? Добриот наставник, кога ќе дојде на презентациите, односно на семинарите што ги организираме во Федерација, кога ќе ги запознае сите аспекти кои што шахот ги нуди кај децава, ведна се вклучуваат вистинските наставници, зборам тој што е роден наставник, кој што има желба да го пренесе доброто знаење кај децата, ведна се вклучуваат во овој проект. Веќе во 50 училишта сме влезени. Да. Шаховската федерација на сите тие училишта донира шаховски сетови, каде што може дечињата полесно и побрзо да ги совладуваат основните правила. Е сега поентата на проектот е сите деца да ги научиме да играме шах, но не да ги направиме сите деца шахисти, така, него да ги изнајдеме талентите, кој што моето искуство кажува дека во секој клас од 30, од 25 до 30 дечиња еден талент има. Значи, тоа е огромна бројка на шаховски таленти кои што треба да ги упатиме кон шаховските клубови кои што се активира во цела Република Македонија и на тој начин да го развиваме шахот и како спорт, но и како алатка за секое дете. 20 јули е ден на шахот, така? Така е, 20 јули е светскиот ден на шахот. Има и уште една информација која што ФИДЕ ова година аплицира за соборување на рекорд за одиграни шаховски партии во еден ден. Во тој контекст ќе се вклучи Шаховската федерација на Македонија, ќе се организираат најверојатно онлайн турнири, бидејќи тогаш е лето, тогаш децата се на распуст, ќе се организира онлайн шаховски натпревар кој што ќе влезе во ФИДЕ и да видиме колку шаховски партии ќе се одиграат во еден ден, дали ќе се собори Гинесовиот рекорд на одиграни шаховски партии за само еден ден. Целта е да се влезе во Гинесовата книга на рекорди преку шахот оваа година, па на еден интересен начин се обидувате на овој јубилеј. Огромен јубилеј од 100 години постоење. Андреј, колку често играш, секојдневно играш шах? Пробувам секој ден да играм шах, но сега и со средно школа уписи и се таа, потешко станува, погодно последно време, но шах мене ми е интересно да играм најчесто со другари и секоја партија ти нуди нешто ново и секоја партија е ново искуство. И најчесто кој играме со другари или на интернет не играме како сериозно, али понекогаш се случува пример ќе се изнервираш, губиш многу глупо и тоа стварно треба сериозно да играш за да си докажеш дека е стварно може да те бонка. Тоа ти е поголем предизвик претпоставувам, да. кога губиш. Се подготвуваш ли посебно за сабота некако или не? Не, а... Подготвен си. Роден да. Си подготвен за шаг. Не се подготвувам нешто за сабота, бидејќи сепак луѓето што доаѓаат не се не би кажал дека се некои врвни истренирани шахисти и сепак ќе биде така во сабота полаво со музика и се тоа и не верувам дека треба да. Имаш ли некоја желба со кого би сакал да одиграш шах? Со Магнус Карлсен би сакал да играм шах. Тоа е да светски првак више од 2013 до 2022-3 година. Он додека беше светски првак никој не можеше да го собори, тој стварно мислам дека има некоја класа што до сега никој во шахот не има достигнато до тоа ниво. Ама би сакал тета-тет средба со него пред таулата, пред поставува. Па би сакал. Би било големо задоволство за тебе. Одлично. Имам уште многу прашања. Навистина е неисцрпна тема шахот, но верувам дека оваа наша средба нема да заврши тука, дека наскоро повторно ќе се видиме, ќе се дружиме, ќе зборуваме за шахот. Уште еднаш ќе ги повикаме нашите гледачи. Еве повелете професор, еден јавен повик до сите кои што сакаат да дојдат. Да, повелете во сабота од 12 до 15 часот во школка во градски парк ќе има голем шаховски хепенинг каде што очекуваме неколку илјадници луѓе да се соберат од цела Македонија и да го прославиме 100 годишнината од формирањето на ФИДЕ. Времето ќе биде убаво, може со уште неколку потези на тој начин да ја завршиме денешната емисија на Слободен печат, да си ја продолжите партијата, јас ќе уживам и ќе ве гледам, верувам и нашите гледачи, повелете продолжете со партијата, ќе ве поздравам почитувани, ви благодарам што бевте денеска заедно во нашето друштво, беше задоволство да се дружиме со вас. 100 години од постоењето на Светската шаховска федерација, ете и Слободен печат се приклучи со тоа што поканивме одлични гости, уживајте во нивната партија во продолжение. Секој добро.